Пред сѐ да искористам оваа прилика да во името на ученичките спортисти, во името на училиштето „Браќа Миладиновци“ целосно, во името на директорката и во мое лично име секако да се заблагодарам на градоначалникот на овие убави зборови, да се заблагодарам на самиот прием, бидејќи навистина за нас е голема чест и задоволство да ова заедно го споделиме во оваа радост, во овие, значи, резултати кои ги направи училиштево и нормално општината. Од друга страна, пак сакам да искажам уште една благодарност до градоначалникот и Советот на општина Куманово, бидејќи тие навистина не помагаат и без нивна помош и поддршка и учество активно, значи, ние можеби како училиште не би успеале да ги постигнеме сите резултати. Меѓутоа, пред сѐ затоа што нашите ученици патуваат низ цела Република Македонија, голем дел е на лавовски од средствата, финансирањето го поднесува, значи, општината и Советот преку Сојузот на спортовите. Благодарност и од Сојузот на училишни спортови на општина Куманово, затоа што, како што реков, не само училиште „Браќа Миладиновци“, него и сите училишта од општина Куманово се навистина помогнати во тој дел и навистина уште еднаш благодарам за сѐ.